Ова издание на Студио на Нова за уметноста и политиката, или поточно за музиката, и естрадата и политиката. Тема која се актуализира на сите избори во држава, со ангажманот на многу естрадни уметници во политичките, во изборните кампањи. Мој гостин е музичарот Златко Оријански. Оријански, благодарам што прифати поканата да бидеш гости во Студиото на Нова. Внимание ми привлече твојот гест, кој редко се случува, односто прв пат, јас не знам да постои друг таков случај, реши да компонираш музика и во случајот да му ја подариш на едниот од председателските кандидати, во случајот Стево Петаровски, кандидатот за председател на опозицијата. Во твојот статус на Facebook, каде што ја објавуваш веста, објаснуваш нешто, но еве прилика самиот да кажеш, ja, како дојдовало? Имам некоје, да, некоје искуство од работа со реклами, со работа на музики за политички кампањи и предходни години. Овој пат се решив да дадам едно парче музика, онака баш од кејф, да не го наплатам тоа, затоа што некако секогаш поише ми се свиѓа на позиција која си од онаа страна, кај што ги гонат, отколку да гониш. Значи, Стево Пендаровски не го познавам лично. Многу ми намислат дека не очекувам ја ништо од тоа. Значи, не очекувам, не ми треба ниту работно место, не ми треба ниту пензија, не ми треба ниту, не знам, имам желба само да правам еден марш за Арма, тоа го напишам во статусот. И музикава сакав да ја подарам во неговата кампања, затоа што ми е он некако баш така градски човек, достоинствен за таа функција. Од се ова што до сега сум го видел во кампањава. На крајот не гледам па што е било тоа толку чудно, кога ќе погледнете од другава страна, значи од она што е власт, таму имате, ја не знам кој не е ангажиран, има сите функции од МНТ, Грамски... Внимание, пешето прави што во праксата наша, барем не се случило, е, умет, и да рече, јас влегувам во политичка кампања. Практично, со овој гест, Златко Оријански влегува во една кампања, со поддршка, конкретна. А тоа се да. во нормални, демократски и слободни земји, каква што нашава земја денес не е, тоа се нормални работи. Тоа е, например, не знам, Кејт Ричардс ќе отиде да руча со Клинтон за време на кампања. Да, како ќе им овие впиш на гледачи, на луѓе кои го знаат ова, кои може би ќе речат Златко е го влегува партиски војник и својата уметност ја ангажира партиски, за разлика од другите кои се професионалци и своите таленти ги продаваат, бидејќи професионализмот е тоа. Па сум го правил и едното и другото. Што е, луѓе малце едностранно го гледаат тоа. Политиката ја сметаат за некаква си дисциплина која што, не знам, постои сама за себе, а уметноста сама за себе. Нема врска, секојаш тоа се обштествени феномени кои што секојаш се испреплетуваат. Дури политиката и уметноста имаат една многу допирни точки. Еве едната ќе ја кажам, што мене ми се чини вака најподатлива. И едните и другите се занесуваат дека прават некој нов свет кој што ќе остане вечно. Сега, се разбира ја како човек кој што припаѓа на друга страна, нели ќе се свртам, ќе кажам не, тоа само уметноста го може. Нели овие прават мостови па си викаат на хао, овие ќе останат милион години после нас. Таму се допираат. На крајот што е политиката освен уредување на нашите животи. И она што многу често нашиот народ го заборава, кога станува збор за уметност, за музика и така натака, многу често забораваат да прашаат или да се прашаат сами себе. Независно што ја правам музика, дал плакам ја струја, дал плакам даноци, дал идам на суд, дал така, што значи сакам неќам, се среќавам со она што е секојдневен живот. Се судирам со тоа што не ни функционира, не знам, правосудниот систем, така? Се судирам со уште стотици други секојдневни проблеми што ги има и обичен граѓанин. И значи од таму морам да имам политички став, сакам неќам. Имаш потреба од општествен ангажман. Па
преку музиката, преку она што ти... Да, ако ја сакам да директно до крај да се вклучам у тоа, не знам, ќе тргнам да станувам пратеник или не знам што. Меѓутоа, морам да имам некаков став за местото и времето во кое што живеам. Така, на крајот... Дали е тоа бенефитот кој ти го очекуваш од овој ангажман? Ќе треба да одговориш на публиката твоја. Дали Златко Оријански прави нешто со некаква... Дали има некој лукративен интерес? Што имам ја? Што имам ја? Потреба некој нешто да поднесам сметки и да одговарам. Како твоја публика, онака, чисто, дали би одговорил? Бидејќи често се перцепира ангажманот во партија за време на избори како нешто што треба некому да донесе некаков личен интерес. Кажав на почеток, значи немам потреба од ништо од тоа. Баш онака мој кејф, затоа што мислам дека тој човек, дека подобро ќе работи работата од овој што е денес. И што не гледам тука ништо страшно. Како беше процесот? Прво си ја направи песната, па реци чекај шак ја надам. Или нешто те инспирираше од овој сет на обществено-политички прашања? Мислам дека малце погрешно, еден дел од луѓето погрешно го исчита статусот. Значи, тоа беше музика која што одеше под едно клипче, која што одеше на конвенцијата. Меѓутоа беше со говор, и они можеби неа ни забележале дека е истата музика. И сега ја таа музика ја ставив луѓето да можат да ја слушнат само по себе. Знаеш. И оно што ми остави впечаток кај Пендаровски е што после 2-3 дена ја веќе заборавив на тоа дека сум ја дал таа музика. Не знам, нашол некаде мој број и човекот се јави да се заблагодари, за мојот гест. До сега тоа не ми се случило. Кога сум имал контакт со луѓе од оно што е политика, а сум работал нешто по некоја кампања. Се обидели да искористат оваа твоја беневолентност и речат Златко дојди на кампања, дојди на изоба... Мислам дека... Ти се појавил ли? Ко твоите колеги, многу што ги гледаме, кои се по бините на поразни затоа што... места, помали, поголеми... Затоа што нели на почетокот кажав, фина ми е таа позиција која си прогонет, а не си човек што гони. Значи, јако власта во принцип, имам еден став. Добра власт не постои. Мислам, има варијанти само. Некоја тепа, ама помалку боли, некоја многу лупа, боли превише. Сеја, просто ми е кејф кога е некоја опозиција и која ја ќе даваме на зрнце своја поддршка внатре. Затоа што мислам дека одредена власт, која и да е, што ме повеќе од 5 години, 4-5 години, мислам дека веќе губи памет. И почнува да си мисли дека се е нејзина собственост. Сакам да има промена токму поради тоа. Најпрво, а второ, сакам да има промена затоа што мислам дека Македонија се наоѓа во нејзиниот најдемократски, најнедемократски период од кога е самостојна држава. Тоа е моето чувство. Ќе те цитирам од твојот статус на Facebook. Што веди, затоа ова го правам, зошто го ова го работев, прашал ви. Затоа што е последен час да разбереме дека од Македонија остана само коските и духот нејзин. Затоа што оставам уште малку време пред дефинитивно да си заминам од овде. Ете затоа. Велиш, да, ете затоа. Статусот, стварно си надереже да пред донесување на одлука да си заминеш? Па некои работи имаат смисла до одреден период, знаеш, после тоа немаат смисла. Значи, зошто мислам дека сме на крив пат? Не се работи тука дали ние ќе направиме 20 згради или 5 автопата. Ова е период и години која се чепна во она што е суштина, во она што е македонски ген. Ја целиот живот сум го посветил на таа работа и на тој дух. За да денес, ќе ви кажам на случка што ми се случи пред една недела. Значи, моите ставија ја ги кажувам јавно и на Facebook и по интервјуа и така натаму. Пред една недела возам точак и застанува едно момче спроти мене и почна да се дере на глас. Ти си нашето најголемо разочарување. Јас сум предавник. Кого тоа? Каде ја тоа? Каде ве предадов?
Ве предадов кога освоивме Злата Лав у Венеција, ве предадов кога стасавме до Оскар, ве предадов кога свиравме 200 концерти по градојбе по Европа, ве предадов кога излезе наш CD во Грција на македонски јазик напишан, ве предадов кога излезе Before the Rain за Универзал, ве предадов која дискот ни се продаде у 500.000 копии низ цел свет, таму ве предадов. Разговараш со момчето? Го праша или не можеш? Па, ця, пази, тоа е една нова ситуација за мене. Се обидувам да тоа знам повеќе од она што е зад статусот. Да, некако го одминав, ја веќе не знам, имам доволно години да можам да бидам мирен у тие ситуации, меѓутоа, што е трагичното? Трагичното е што се почувствував као да сум у Германија 38 година. Тоа што зборува? Тоа зборува една работа. Значи, ако си власт, треба тоа да го почувствуваш и да го видиш на каде го водиш народот. Зошто е таа поделеност? Значи, ако се ја го кажувам ова јавно, овој став, дали имам право на тоа? Да. Така? Второ, во последниот период забележуваме една чудна тежина постои во Македонија и многу лесно и многу често се прави хајка врз луѓе. Значи, доволно е, еве, сега сум ги ставил тие две минути музика. Имаш ли предпоставка зошто некој мисли дека си ги предал? И то кога си предал? Прво? Па не знам кога сум. Да. А зошто предпоставам партијата на власт? Не знам. Имаш ли предпоставка зошто си предал? Зошто дека... е перцепцијата некога дека ти нешто си предал? Затоа што генерално ние како народ и како нација имаме еден проблем на несузреаност, на непоминати патишта како нација. И сега ние, мислам дека имаме едно 150 години сме поназад од оно што е денешна европска мисла. И затоа кај нас, ако сте забележале, кога ќе кажеш нешто јас ова го направив, луѓето веднаш беснеат. Ако кажам, ние го направивме во множина, тоа ше све окей. Ако кажам, ја го направив тоа, и види го се, ој си се велича сам. Па да, ја таа музика најпрво сум се ја правил за себе. Така? И ја веќе, мате, сум уморен од тој тип на конфронтации, на... особено што... не знам што се случуваше со Македонија на изминативе 20 години, меѓутоа резултатот и тоа кај се наоѓаме ние денес во духовна смисла е катастрофален. Кај се наоѓаме во образовна смисла катастрофален, затоа што ја имам деца, ја ги гледам учебниците, мислам тоа е срамно за читање. Значи ако ние сега од оваа точка тргнеме, нас ни треба добри 20-30 години за да дојдеме на ниво на образование од 94-5 година. Ќе помине мојот живот за тоа. И значи, човек во еден момент се праше, е шо е смислата сега ја да останам овде? Јас сум работил све овде што било за работа. Сум работил филмови, сум работил 50 театарски представи, сум објавувал седиња и така натака. И благодарноста што ја добивам е на крајот, значи овој што чекав да ми вика ти си предавник. Види, Боријан, има еден феномен типичен македонски. Ајде кажи ми, еден македонец кој што нешто важно дал за оваа земја, кој што на крај не е исплука. Пред половина час да го правим разговоров, разговарајќи со Ристо Лазаров, го спомнавме Блаже Коневски. Ќе тргнеме од Блаже Коневски. Може дури и поназад, од Мисирков. Значи, Блаже Коневски својот живот го заврши со една горчина од тоа што не успеа генерациите после него да разберат која е таа работа што ја остави за земјава. Затоа денеска, на што се сведовме? Денеска се сведовме на повторно се враќаат диалектите во мода, ако си забележал. Тоа што зборува? Тоа зборува дека се враќаме на ниво на племиња. Значи на 20-те племиња од кои што е создаден тој литературен јазик. Значи, па ќе завршиме со кого? Еве ќе завршиме со Пандев. Зошто Пандев излезе? Така? А затоа што е предавник и веднаш се направи хајка дека е предавник. Тоа не смее така. Не смее, мислам, општество кое што има мерки на вредност,
Не сме, па тоа се некои дестина луѓе кои што нешто дале. Е, ќе го спомнам и Милчо. Милчо пред еден месец се среќаваме на площад и ка гледаш, не ми даваат ништо да работам. Зашто? Зато што имаше три кадри во последниот филм што беа што? Против власта или зато што зборуваше вистина во филмовите. Значи, тој човек дал сериозни работи за оваа земја. Ако вие можете така лесно да создавате такви луѓе, ако вие можете така лесно да ги повторувате тие работи, бујрам да го видам тоа. Од Before the Rain до сега има поминато 20 години. Наш филм не само што, како Златен лав, не успеале ни да им го одберат филмот на таков сериозен фестивал, а камо ли да освојат таква работа. Значи, Пандев, кој беше Пандев, кој беше Панчев, така се, малце мешам и спорти и ова пошто се слични работите. Значи, не постои човек во земјава кој што ќе даде некоја благодат за земјата кој што на крај не е исплукан. Тоа е или е немоќ да се справиш со убави и големи работи, или е несозреаност. Така ја го гледам. Звучиш и сега и во статусите стејките активно на Facebook, звучиш гневно. Некој ќе рече... Не е гневно, не знам зашто го читаш Златко, гневно. Златко е добро позиционирано, работиш на поширок еден светски пазар, финансиски си обезбеден. Што му е проблемот? Пази, дали некој се прашал низ овие 20 години, што сум плакал јас струја? Адвокат на дјавол, добро. Што сум плакал јас струја, како сум купувал лен? От тоа како ги продаваш, работиш добра музика и ја продаваш? Од овде? Со што ми помогнал некој од овде? Например, никој не знае дека Before the Rain се води музиката, се води како собственост на Република Франција. Зошто? Очекуваш помош. Од овде? Да. Ма не, ниту па ми треба. Меѓутоа овде живеам, овде живеат моите деца. Но лунци за тоа што велиш никој ништо не ми помогнал. Знаеш какво време дојде овде? Овде дојде време сите оние што беа трета лига во тоа што е уметност. Повеќето од нив се директори, повеќето од нив. Во ред, некој мора и таа работа да ја работи. Но, дали Слободан Унковски е еден од петорицата кој што го создадува македонскиот модерен театар? Да. Дали Владимир Милчин е еден од петорицата кој што го создадува модерниот македонски театар? Да. Како е можно овие луѓе да денес, после се, кога имаат по 60 и нешто години, кога треба абсолютно поклон да им се даде за работата што е работеле, да ретко кој од нив влегува во театар? Дали знаете дека некој од нив кој ќе поднесе проект за да нешто да работи, некоја нова представа, дека тоа или едва и поминува, или не поминува? Замислите си сега една Шведска, дека Бергман поднесува некоја тамо, некој текст, да кажем, не знам, од Шекспир, и Шведскиот национален театар вика, не можеш да работиш. Тоа не може ни на сон да се случи. Златко, твојот музички ангажман, значи, порано, и во Анастасија, воопшто, тој еден од достите 80-ти, почетокот на 90-те години, едно движење во Македонија кое се бавеше со еден автохтон музички израз. Го привлече вниманието на особено на партиите кои имаат национална некаква, нели, вклучително и ВМРО ДПМН во тоа време. Но. Ако добро се сеќавам. Така. Им бевте многу интересни. Што се случува со тие луѓе кои се бавеа, кои беа во тој обид да го сочуваат, да го извадат од заборавеното тој препознатлив автохтон музички код македонски и да го афирмираат во светот. Каде е таа дружба? Да не бидеме неправедни во една работа. Значи, луѓето кои што најпрви го почнаа тоа беа Лепи Сол. Значи, ние немаше да се случиме како генерација ако не беа Лепи Сол. Значи, која е мојата порака во се ова што го зборувам? Значи, затоа велам, тоа не е гнев. Ја само кажувам како стојат работите вистински. Значи, треба се научиме дека за да се качиш на петата скала, некој пред тебе ја правил таа првата. Првата скала беше од Лепи Сол и сега да ги негирам. Не, сам имам апсолутно почет кон нив, дури и кога прават лоши работи. Што се случува со тој тренд, сакам да кажам. Значи, сега, па се менуваат нештата, мислам, таа музика... Кој го започна Лепи Сол, вие го продолживте. Добро. И Горан, Анастасија, Мизар. Таа музика ја одигра својата улога таква, во таа форма, за тоа време.
Ша, секој враќање назад бесмислено би било. Мислам, има такви обиди, ама не, веќе е некој друго време. По завршувањето со Анастасија, ја го работев тој албум Македонска девојче, така? Кој што беше еден суштински пак тоа, ама еден поглед од веќе 2008 година. За да денеска се, па гледа го абсурдот се. Тоа е еден од најпродаваните албуми во Македонија. За да сега повторно почиње некоја хајка од неколкумина, кој неуспешен музичар, кој неуспешен новинар, така натаму, дека, аха, не бе, чекај сега, неговите песни украдени се, тој зеде од оваа народна песна, ова, тоа е елементарно непознавање на суштински, на... Знаеш, тоа е како да му кажеш на Горан Стефановски, зашо ја правеше, не знам, лед во место по мотивот Силјан Штркот. Тоа значи, тоа зборува дека всушност луѓето притиснати од социјални проблеми, своите фрустрации ги пукаат на друга страна. Затоа што Буријан... Како дојавме на ова дереже да индивидуалецот, односно секој успех, како што сам велиш, на индивидуалецот, доколку не се идентификува со колективот, биде прогнан едноставно или осуден. Сега знаеш, јас во еден момент реков вака, реков, ја не сакам да припаѓам на група, на мала група. Значи немам потреба, веќе имам доволно години, светов сум го видел од сите можни страни, и од добри, и од лоши, сум видел градови, држави, места, сум патувал, сум се среќавал со најразлични луѓе, вери, нации, и некако се чувствувам бескрајно отворен. И всушност сега ја сваќам она една брилијантна реченица од Џони Штулич, дека нациите во принцип служат за манипулација на луѓето, за ништо друго не служат. И таква припадност, дека јас се треба да изгинам, неам потреба, веќе не го чувствувам. Дали е тоа последица на сеа политика што се води во Македонија, која е изнасилена? Меѓутоа, еве, јас сум повозрастен. Зошто сте узурпиран просторот на индивидуалецот? Која ти е твојата диагноза? Тоа е тенденциозно направено или е резултат? Мислам дека на... целава каша во која што се во која што се наоѓа Македонија, дека тоа добро смислено. Зошто? Зошто некој му пречил индивидуалецот и успехот негов? Пази, само се многу сериозни прашања. Значи, имаме ли ние проблем со нашава соседна држава, името, не името и така натака. Значи, што се случи изминати години? Се направи една стравична забуна. Значи, вие имате плоштад кој што има грчка архитектура. Од една страна, а од друга страна зборувате дека се борите за Македонија. Тоа е или непознавање на тие тоа што го правеле, знаеш, или е намера. Трето нема. Знаеш, затоа што има една проста работа. Кога ќе застанете пред црквата Света Софија, така? Таа е од 11-ти век. Византија. Значи, во теорија на Византија, прочитете, ќе видите дека се што беше убаво од антиката, Византија презеде и на тоа го надодаде христијанството. И сега вие на мајсториве од Света Софија ќе им кажете, абе, заборавивте овие столбови да ги земете, треба вака и вака да го правите. Не, тие работи не одат така. Значи, тоа е сгрешена, е суштински работата. Значи, онаа музика што народот си ја носел и што се филтрирала низ тоа сито, низ времето, таа ја знаеме како традиционална и денеска, така? Таа што не била вредна, отпаднала, значи не може насила такво враќање. Тоа, секој враќање насила носи како резултат ова денеска кај што се наоѓаме. Во континуитет е актуелна она тема македонштина, македонизам. Ајде, се што зборуваме, тоа е тоа. Ти употребуваш зборот и во овој разговор, пред многу употреби формулацијата македонски ген. Што подразбираш под македонски ген? И под македонизам. Што биле твоја преокупација и во музичкото творештво? Јас сум се бавел со сиве години, сум се бавел со кој е духот на овој простор. Секој простор си има некој свој дух. Се разбира дека тоа не се некакви си, малко е наивно човек да го гледа тоа во оние граници кои што се државни. Музиката е на жива материја, таа се прелевала. Ќе чуете албанската музика е неверојатно слична со македонската, традиционалната. Македонците тоа не го знаат дека е така.
Дали под македонизам подразбираш еден шаренолик пейсаж во кој се вградени сите кои живеат тука? Да, денеска го гледам тоа. Денеска го гледам... И со тоа си во конфликт со многу кои македонизмот го дефинираат во рамки на етничка група. Ма не, тоа се глупост. Тоа се глупост. Тоа е непознавање на елементарни работи. Такви работи, таков народ нема. Ниту така чист, ниту така строго затворен во една рамка. Тогаш, секој народ што се затворил така во рамка, на крајот само од себе ќе изгние внатре. Ние сме веќе влезени во тој процес, иако голем дел од нашиот народ не го гледа тоа. Значи, духот нема такви забрани, такви граници, такви... Значи, како бил патот на традиционалната музика? Јас сум македонец и ако врвам низ албанско село и слушам некоја музика, ќе помине таа низ мене или ќе забранам да... Значи, така, ја ќе ја купам несакајќи, додека дојдам дома, ја ќе направам некоја трета варијанта од тоа што сум чул. И обратно се разбира. Значи, богатството на оваа земја дали, е... Тој македонизмот како таков, како што ти го поимиш, има и таков третман од институциите? Или е третиран во рамки на етничката група? Па ние се уште сега веќе влегуваме во една вид борјанец, за да го упростиме. Значи, како ја гледам на тоа. Се во ова што се случува изминативе 20-ти на години, од една страна е како да се изграби целото богатство што беше од претходната држава, од друга страна, како да се направи тоа, меѓутоа, народов тоа да не го гледа директно. И сега, наместо што е природно, оно што се нарекува класна борба, они ти продаваат национализам. Па се ја вчера гледам... Е, полни устите сите со заштита на идентитетот. Ма не. Сите се... Ма не, ма. Го штити ми на идентитетот? Ма не. Се што се прави, изминативе години, се е против тоа. Како објасно што е парадокс, од една страна постојано сите дека... сме толку загрижени дека идентитетот ни е загрозен, Грција дека ни го доведува во прашање обије, дека ни го... А идентитетот дека... се брани со дела. А при то... Добро. Со дела кои што ќе зрачат према надвор, а не внатре. Значи, ти не можеш на својот народ да му кажуваш и да го убедуваш што е. Тоа е абсурдно, смешно. Ти од тој народ си научил дека си македонец, не обратно. Што е поединецот во однос на една таква целина? Ништо. Една обична трошка. Значи, сите јазикот од кого го научи? Го научи од својот народ, така? Не може поединец да некој народот ќе го научи како да зборува, така? Значи, измешани се тука лончињата. Зборот ми е дека... Најчесто таа стравот од појава на таа класна борба секогаш се заменува со национализам. И сега нек не гледам утакмица и навивачите викаат, по полицијата викаат шиптарска полиција. Па тоа е полиција која што е од нив создадена. Тоа се нечи синови, нечи браќа, нечи така. И се ти викаат шиптарска полиција. Што значи тоа шиптарска полиција? Значи, мислам, тоа е... Полицијата за што служи? Полицијата е институција која што ти е културно да имаш почит кон неа, но не и страв. Се ние дојдохме во ситуација институциите да ни прават страв. Не, институциите се тука за да ги почитуваме и да си ја бркат својата работа, а не да ни создаваат страв. Значи, јас мислам дека полека и кај, сега пошто го фативме тој дел, полека и кај луѓе во со албанско потекло, дека полека се им станува јасно дека сето тоа е игра. Оно што мене многу ме разочарува е што многу млади луѓе што имаат по 18, по 20 години се полни со омраза еден кон друг и од едната и од другата страна, а ја не би сакал целото тоа да го гледам као страна. Значи, албанците ја прво ги доживам као граѓани на овој простор. Кај да одат тие? Рамадан, Рамадан е роден во Чаршија. Што ние видиме, пиеме чај, ние никош не збориме такви работи. Рефета Бази, врвен глумец. Например, што не знаеме? Не знаеме Прескане ли Гинаридов, Пандев, Панчев и така. Рефета Бази играше во еден филм, кој што беше сниман во Албанија, и филмот доби некоја награда на Берлински филмски фестивал. Никој жив овде не објави ниту збор. А Рефета Бази е тука. Он вика, кој идев на снимање таму во Тирана, позади грб слушав, вика,
Кај го најдовте овој македонец? И сега, значи, зошто... Тугинец и дома, тугинец и надвор. Да, Ибраими, да. Така. Се, он е најдобриот македонски фудбалер. Крај, нема разговор. И сега, ја имам тотално расчистеност по тие прашања. Например, у понеделник, не знам која ќе се емитува интервју, у понеделник ќе објавам една песна со Бени Шакири, која што ја имавме на македонски, ќе објавам на албански. Да, и мене ми е тоа многу кејф, затоа што ја сакам да си играм со тие музики, со да, тие... Да, те вратам онде од таму кај што посевме. Што мислиш за ангажмарот на твоите колеги музичари, бидејќи, гледам, масовно се вклучени, она што се имиња на естрадата, вклучени се во изборните кампањи, за разлика од тебе, за добри хонорари? Не знам, не може да предпоставам сега во моментот толку се. Не, мислам, е безмислено да ги сега обвинувам. Они, најверојатно сакаат и они да идат на море, разбереш, па природно е да идат тоа пролупаат. Ја мислам дека голем дел од нив... Што, нема друго што да работат, а доколку не би ги добиле тие хонорари, екзистенцијата им се доведе во прашање, што е проблемот? Па, ја не знам колку, за колку пари они тоа го прават, знаеш. Не знаеш кој ви се цените на... Па немам појма. И ВМРО ДПМН е да ме викнат утре да им работам реклама. Фино ќе им ја спеглам, ќе им ја сработам, ќе им ја продам. Би одел и на митинзи побините? Па не, би, тоа мене ми е досадно. Тоа некако ми е... Ем досадно, ем... И едно друго прашање, дали како дали, музичари, професионалци, дали било која партија ако ве избере? Добре. Ако даде пари, тоа значи дека... Не знаеш, ми е смешно. Дека едноставно се оди. Не. И се става во функција и авторитетот и името во функција. Па ово е мал простор, Бори. Знаеш, тоа е 200 километри, 10 градови. Тие луѓе од нешто треба плакеат сметки, треба нешто. Знаеш, има и тука многу... Знаеш, ако збориме за ова, нели имаше, ќе даваме субвенции за музика. Така, тоа беше исто една смешна идеја, се разбира. Сега, овие си кажат, што да правиме, па добре ќе заеме некои пари од тоа. За една песна даваат 4.500 евра. Сега, резултатот... А зашто ти е смешна иницијативата? Па ќе ти кажем, меѓу другото, не ли можеш... Значи, од оваа финансиска страна не ги разбирам на луѓето. Што да прави, мора да прави. Не ли те мотивира таа одлука на владата? Мене? Нели 4.500 евра? Ма ја никош нема поднесам. Зашто не би поднел? Па ќе ти кажам, од две причини. Прво, затоа што ако на тој начин се праеше музика, Британија ќе вложеше не 5 милиона, 500 милиона долари за да направат ушедни Битлси. Ама не може да ги направат. Германија немаше да вложи за да ушеднаш и се случи Бах или Моцарт. Стопати се побогати од нас. Значи, на тој начин ништо нема да направиш. Најверојатно ќе си поделат некои парички тука, така ќе профункционира. Второ, којто ќе ми оценува песната? Което ќе ќе биде у комисија, което е толку фраерчина, што ми оценува мене песна. Јас сум објавил CD за Universal Франција. Бујрум, покажи ми што си работил ти. Кога си излегал надвор од Беров? Е сега, кога го кажувам ова, има еден дел од луѓе кои што, тоа се тие неуспешни музичари од предходната власт, че не од оваа, они највише беснеат. Нема што ја беснееш, постојат факти. Значи, покажи ја работев ова, ова и ова и ова, така? И сега они стално, аха, чај се Златко им е крив заради тоа. Не им е крив Златко. Можда не си надарен за таа работа, можда би бил добар бурекџија, што си запнал тамо да. Значи. Сега да ти кажам дека целото тоа со субвенциите дека тоа ќе даде уметнички резултат, тоа сум сигурен дека нема да даде, затоа што на крајот од тие што оценуваат, токму тие се што ја луѓето кои што ја донеле музиката до таа точка, сет па тие ќе оценуваат некој друг. Абсурдно. Не знам толку. Да, добро, Лутко. Ти благодарам за овој разговор и за можност да разговарам. Благодарам и те разговор.